Поводот на денешната наша посета во јавната локална библиотека Илинден е од две причини. Прво, да го посетиме саемот на книгата, што оваа библиотека веќе неколку години го организира. Ние за прв пат дојдовме, моите читатели изразија желба за да дојдеме да го посетиме саемот на книгата, а воедно и да го одбележиме 23 април, Светскиот ден на книгата и авторското право. Прво морам да кажам едно големо браво за јавната локална библиотека Илинден, за директорката Билјана Петровска, за прекрасниот тим библиотекари кои неуморно секојдневно работат и малтене ја донеле библиотеката до совршенство. Браво за тимот директор и библиотекар на оваа библиотека. И ова е еден првиот чекор што го направивме за идна соработка. Еве, ние денеска од библиотеката Кочо Рацин дојдовме во посета на оваа библиотека. Се надевам дека во идна прилика и тие ќе не посетат нас. Се договаравме да биде тоа на 23 април, Светскиот ден на книгата, меѓутоа поради активности што библиотеката Кочо Рацин ги има, нема да може да дојдеме, нема да можеме да дојдеме тогаш, затоа оваа средба ја направивме денес, а воедно да ја искористам приликата да кажам дека на 23 април нашата библиотека ќе учествува на поетскиот фестивал Пролет љубов смеа во Свети Николе. Едно од децата, Иван Јангелов, што денеска е овде присутен, ќе конкурира и на тој фестивал таму.